Девет мироборци на Балканец во пионерска и кадетска конкуренција ги завршија висинските подготовки кои се одржаа на Китка. Четворица од беа во состав на македонската репрезентација во која вкупно на Китка беа 22 борачи. Тие под раководство на тренерите Давар Тасев и Суфијан Исмаили тренираа мошен напорно со цел спремно да се подготат за престојните домашни и меѓународни искушенија од кои најважни се Балканското и Европското првенство. Во состав на репрезентацијата на Македонија беа Стефан Штерио, Филип Тасев, Ненад Панов и Дарио Димитров, а раководството на Балкана според информациите од председател Виктор Богданов со своји средства обезбеди заеднички подготовки на Китка за уште 5 млади борачи. Председателот Виктор Богданов информираше и за поднесеното барање на одборечкиот клуб Балканец да биде домакин и организатор на Државното првенство на Македонија за кадети и сениори, кое би требало да се одржи на 17 февруари во Штип.